Бидејќи точно е дека Гоце Делчев во писмото до Никола Малешевски кажува дека е бугарин. И за бугарскиот народ пишува, нели, да цитирам, бугарското племе, ние сме дел од бугарското племе и дека тие поделби меѓу тој народ доведува до тоа да бидат во таква ситуација во тоа време во 903 и тука ние не можеме да го негираме тоа. Неспорна историска вистина е. Сите што имаат малку сознание од тој историски период е дека Гоце Делчев се изјаснил како бугарин. У Македонија историографијата беше во функција на градење на нацијата. И никој во Македонија не опонираше на ставовите на нашите историчари. Никој. Тие имаа слобода во бирањето на документите. Има друга мисија. Има друга мисија, така. И тука ние треба малку да погледнеме похрабро кон Сега тоа. не треба да се плашиме, не е комплекс на помала. Само така е. Ако погледнеме похрабро на тоа, ние ќе си ја зголемиме самодовербата. Да, тоа е пат по кој нашата нација е изградено и ние од тоа не треба да се плашиме. Таа нација е изградена и имало во минатото, во градењето на таа нација некои работи кои не биле во ред во однос на академската наука, во однос на некои прашања кои биле или тргани на страна или селективно бирани, и на документи имало правење и на фалсификати, и тоа треба да се каже. Наместо бугарин пишува македонец, некои од историчарите пишувале така. Пријателска Бугарија испрати многу пријателски пораки, дека и мисли добро на Македонија. Ние сме братски народ, ние сме исти народ. Идентитета на Крстю Мисирков, как трябва да бъде определен? Той е българин? Идентитетот тој е българин, очигледно. Гоце Делчев, защо се превърна в такъв предмет на спор, след като самият той се самоопределя като българин? Тоа е точно, тој се определил како българин, тоа е така, не може да се порекне неговата булгарско национално чувство, се разбира. Какъв компромис трябва да се намери, за да не налага България вето на европейската интеграция на Северна Македония? Македонската страна треба да се соочи со објективната историска вистина на начин на кој што објаснив сега. Целата објективна историска вистина кажува дека ние сме биле еден народ. Може ли со сигурност да се смета дека првото име на таа организација, кај што ние сега го славиме како национален празник 23 октомври, е Българо-Македонско-Одрински револуционерни комитет? Дали тоа можеме да го сметаме како официјален став? Тука нема никакви дилеми. Денеска ние имаме документи, а во свое време за таа работа јас напишав текст 1965 година и тој е објавен во гласникот на Институтот за национална историја, на него немаше никаков приговор. И тоа е првата информација воопшто објавена во историографијата на територијата на Македонија, па ако сакате на територијата на Бугарија, во која се говори дека првото име документирано на Македонската национална револуционарна организација или на ВМРО или на ВМРО е Българо-Македоно-Одринска револуционарна организација. Например, не е спорно дека Делчев се декларирал како бугарин. Тоа не е спорно. Да. Фактите го говорат, документите го говорат тоа. Да не забораваме и не може да избегнеме дека во социјализмот кај нас одредени историски факти и настани личности беа представувани во едно светло согласно тогашната официјална политика на таа држава. Еве, имаше добар пример овде во вашиот прилог за Солунската гимназија во Солун, каде што учеле Гоце Делчев и сите останати наши револуционери. Кај нас таа е Солунската гимназија, Машката гимназија, Солунската машка гимназија, но во суштина тоа е бугарска гимназија. Значи, тоа е образовна институција, постојат архиви и документи. Плашејќи се дека ако ја именуваме како бугарска гимназија, тоа ќе ни го загрози нашиот етнички идентитет, тој избор е цензуриран во нашата историографија.